Драги гледачи, 180 степени на телевизија Телма стигна до својата елиминациска фаза. Денеска со мене тука имам пет натпреварувачи со кои што искрено и веќе се зближивме. Меѓутоа, денеска покрај едукацијата, што сите ја очекувате и што сите ве задржа пред малите екрани, ќе видиме и малку драма. Еден од овие пет мои веќе драги натпреварувачи ќе си замине дома. Како се чувствувате, Лука? Возбудено ептен. Ратка? Јас малку опуштено, поопуштено. Супер, драго ми е да видам и таква енергија. Резултат од претходниот пат. Лиле, дали претпоставуваш што ќе спремаме? Сигурно. Ајде да видам од прва да го погодиме. Нешто слатко. Точно така. Млеко и ориз. Сутлијаш. Сутлијач, сутлијаш. Или сутлијач, како сакаш. Колку пати имаш, Лиле, сварено сутлијач, еве, во твојот живот? Многу пати. Лука? Нула. Нула пати. Нула. Жане? Предизвик за тебе. Ја имам повеќе пати. Повеќе пати. Ана, ти? Нула. Уф, па тука више ни се најавува еден натпревар помеѓу искуството, да речам, кулинарските ветерани, искусни домаќинки, кои што сутлијашот им бил како добро утро, и енергијата на младите, која што тек ќе мора да го изработи својот модерен или новата верзија на сутлијашот. Јас за сутлијашот само ќе ви кажам следново. Внимавајте со оризот, комплексна суровина е, значи, користиме кочански, македонски ориз од средно зрно. Не сакаме да добиеме ал денте премногу, иако ќе прифатиме малку ал денте, меѓутоа нашата традиција секогаш била оризот да е добро варен. Се слагате, Жане? Оризот би требало да е добро варен, никако преварен. Понатаму, ќе ви дозволиме да ставите ваш печат на сутлијашот. Лука, Ана, ете, да му дадете една модерна димензија. Значи, да искористите сезонски состојки, да искористите некои додатоци што накратко ќе ви ги објасни кој друг ако не Влатко Таневски. Се надував на нешто благо, на нешто слатко да направиме, брзо, лесно. Туфахи, тоа се јаболки со шлак, со така нешто. Тој колач на брзина. Слатко и брзо и лесно се подготвува. Не одзема многу време, за 30 минути ќе се спремиш. Е, сега шлагот да се измаци треба малку време, меѓутоа самиот колач како колач за 30 минути ќе го направиш. Тоа е лесен, благ колач. Мислам дека судиите ни спремаат нешто што нема да биде толку тешко, но ќе биде лесно да се погреши и дека ќе мора да искористиме некоја посебна техника, па затоа сум возбуден за идниот предизвик. И мислам дека е може редно време да направиме нешто благо. Здраво и од мене. Само уште нешто да кажам. Немате поригорозен судија за сутлијаш од Златко, бидејќи се познаваме многу добро и нешто што обожава и што му е омилен десерт. Јас искрено не се радувам толку што еден од вас ќе си оди, но се радувам на тоа што ќе пробам толку различни сутлијаши, со толку финеси свои дадени во тоа и уште еднаш ќе напоменам. Не сакаме преварен, не сакаме жив или недоварен. Идеално кремаст, идеално сварен, тоа мислам дека ќе одлучи за се. Оставаме на вас да ја направите својата верзија, дали тоа ќе биде традиционалниот со цимет, што реално за мене е повеќе во зимскиот период омилен, дали ќе биде, да речеме, нова верзија со малку бело чоколадо, ќе ви објасниме накратко и кои дополнителни производи ќе ги имате на помошната маса. Спремни сме? Да, спремни. Да почнеме. Денеска искрено и приватно некои малери ми се случија. Не знам дали ќе ме следат и сега во емисијата елиминациона или не. Се надам дека нема, меѓутоа како Трналденов може да се да се очекува денес. Уф, идеи имам многу, меѓутоа под притисок, знаете како и сега да ме прашате како се викам, најверојатно ќе утнам. Не знам. Не знам. Ќе оставиме да видиме што ќе ни изненадат и како ќе успеам да се подготвам и спасам. Натпреварувачи, сутлијаш. Едно од наследствата што ни останале уште од време турско. Самиот збор сутлијаш, сут на турски значи млеко, се одомаќинил на нашите простори широм Балканот. Имаме многу варијанти на истиот. Меѓутоа, нашата варијанта, конкретно за скопскиот регион, од секогаш била, како што мајка ми го подготвувала, најпрво оризот допира вода. Значи, оризот сака да допре вода, за да скробовите доволно се сварат. Понатаму можете да почнете со додавање на млеко. Иако, доколку користите и некое млеко што е обезмастено, доволно е ретко и доволно ќе го свари оризот од сам почеток, можете и со млеко да почнете. Во овој случај ние имаме алпско млеко од нашите пријатели Президент и го имаме путерот кој што ние лично обожаваме да го користиме во кулинарското училиште, кој што исто на крај може да му даде кремавост на сутлијашот. Ви нудиме нешто сезонско, да ставите свој печат. Злате, нешто да додадеш? Јас можам само мал вовед да дадам како сакам јас да го готвам, како сакам исто и да го конзумирам. Откако ќе го свариме оризот, правиме една смеса од страна со кора лимон, маскарпоне, малку крем, со која подоцна ќе го зачиниме оризот, ќе му даде убава структура, а и подоцна нема да стегне, да биде сув, него и понатаму ќе биде доста кремаст. Па, во оваа емисија јас размислувам дека би требало нешто благо, затоа што во наредните емисии имаше повеќе наменито, имавме некои макала, некои салати и онака денес размислувам дека ќе биде нешто благо. Ако ја би можела да изберам, би сум избрала некој рецепт од постарите рецепти на колачи. Би готвела можеби некое италијанско јадење, некоја паста можеби. Јас би сакала да имам ете таков некој предизвик. Или можеби некој десерт, некој нешто благо, некој крем со јагоди или не знам нешто така, благце да биде. Точно, ние во кулинарското училиште имаме еден метод кој што ни дава за шанса да ја контролираме температурата, бидејќи голема количина на ориз кога се вари, многу е лесно по самата инерција топлината да го превари. Така да ние го шокираме на половина пат, меѓутоа ова не мора на вас да ви значи, го цедиме од самата смеса што се варел, што е смеса од млеко и вода, и понатаму ние ја контролираме кремавоста со тоа што додаваме од топлиот ориз, го ладиме со шеќер и со додатоци како што спомна Злате, можете кора лимон, можете маскарпоне, ќе ја зголеми кремавоста, можете и путер, путерот е 84% млечни масти, можете да му додадете пржен бадем, да потпечете бадем, можете да додадете јагода, бело чоколадо исто така ќе ја зголеми и кремавоста и вкусот, одлично се спојува со јагодите, одлично се спојува со малините. Сите артикли изложени функционираат меѓу себе на еден начин. Спремни ли сме? Прашања? Користете не, имате две прашања, правилата остануваат исти, 35 минути имате, сосема доволно, ние нашиот сутлијаш го правиме за 15-тина до 20, сосема доволно оризот да се свари доволно. Доколку нема прашања, Кората од лимон треба да биде рендена и споена со Кората од лимон, Жане, секогаш површинскиот слој, само жолтиот дел, да не навлеземе до белиот дел кој што е горчлив. Треба да биде рендена. Имаме фини рендиња, имаме фини рендиња, ќе си земете сега, ве молам, станиците, сакам да се спремни, не сакам да видам дезорганизираност, функционирајте како тим, доколку може да си помогнете меѓу себе, секогаш дозволено. Почнуваме ли? Кората ставаш во маскарпонето, ја мешаш тоа? Кората ја ставаме отпосле, во врелиот сутлијаш кога го мешаме. Да, да, кога се Меѓутоа, насоките нека не ве збунат. Правете онаа верзија на сутлијаш за која што се чувствувате сигурни. Елиминациски циклус е, ве молам, не експериментирајте многу. 35 минути почнуваат сега! Нема да се откажам, ќе се потрудам да бидам подобра од минатата емисија. Се надевам дека ќе имам некој предизвик што ќе ми биде лесен. Нема да ми биде некој изненадување, ќе ми биде, резултатот ќе ми биде подобар од минатата емисија. Јас, иако очекував искрено да бидам дека барем во некоја елиминациона епизода ќе завршам, затоа што брзо видов дека го немам искуството што останатите натпреварувачи го имаат. Ја имам желбата, ја имам пасијата, го имам меракот. Отприлика и знам која состојка со што можам да комбинирам. Сеа некаде ќе погрешам, некаде не. Некаде ќе имам среќа, па нешто ново можеби ќе измислам. Меѓутоа, ќе видиме. Се надевам дека ќе продолжам да се снаоѓам. Јас лично сум задоволна што сум искочила од мојата комфорт зона, што воопшто сум тука. Така да секој нов ден, секоја нова емисија е веќе бонус за мене. Натпреварувачи, дали ги замисливте вашите креации во глава? Веќе се спремат поленка. Ќе видиме времето колку ќе дозволи. Мора да биде спремен. Внимавајте, на оваа температура може да ви загори ако не мешате постојано. Мешам, мешам, јас. Мешам, еве. Не е уште топло. Не сакаме пресладок сутлијаш. Но не сакаме и без шеќер. Путерот за што ќе го користите? Да го ставам во, ја вручну додавам масло. Сега ставам. Прашам, може сега да почнам со млекото додавање, така? Дали знаете сооднос на варење, пример, на 100 грам ориз, колку треба течност? Отприлика. Тогаш завршете до крај. Мешајте и пробувајте постојано. Ако не сте сигурни, пробувајте. Дали го измивте оризот пред подготовка? Јас го измив, да. Добро. Не е лошо еден слој од тој скроб, бидејќи нашиот ориз е доста скробен. Во случајов не правиме ризото кај што ни треба огромна кремавост, меѓутоа сепак мора и да оставиме нешто од скробот, сакаме и, нели, традиционалниот сутлијаш е цврст, желиран. Некои додаваат и пудинг. Сум слушнал и за такви рецепти во сутлијачот. Си слушнал за тоа, пудинг, ванила? Да, да, има доста. А Турците го запекуваат, знаеме. Има многу помалку зрна во нивниот сутлијач. Јајце мислам дека ставаат. Мислам дека дали жолчка или Жолчка, да, прво запекуваат. И за разлика од нашиот има доста помалце зрна во нивниот. Да. Нашиот е Нашиот е повеќе на ориз, да. Исто така, смесата да не биде, да не доминира ориз, да не доминира, да биде идеален баланс меѓу ориз и смеса од млеко. Тука имаме и нане. Тоа за декорација или може Декорација, претпоставував. Доволно експериментирав внатре, ставив други зачини, така да ова само за декорација. Дали ја разбравте нашата техника што ви ја објаснивме на почеток? Ако не ја разбравте, ќе ја поновам уште еднаш. Ние го вариме сутлијашот во млеко и кога е идеално варен, истиот го цедиме. Го сечеме тој процес на варење со додавање на шеќер и понатаму додаваме од смесата од млеко што сме ја процедиле и ја правиме нашата идеална кремавост. Нормално тука и ванила. Ванила стапчиња за жал немаме денеска. Меѓутоа имате арома на ванила. Баде, ми сакаш да ги карамелизираш? Да. Секој десерт, внимавајте дека содржи по малку сол. Солта ги истакнува вкусовите. Добре дојдени и во десертите. Идеално се вклопува со шоколадо, со карамел. Па и во сутлија со Мој совет би ти бил да почнеш со водена карамела. Да ставиш тука и вода. Се што е внатре во сутлија. Вака е голема веројатност, стане толку малку шеќер, голема тава дека ќе загоре карамелата. Премногу сладки. Вода и мотивко. Кога би ја поминала оваа емисија, би сакала барем уште две емисии да одам понатаму да научам нешто и да се надградам себе си. Во секој случај, ова е едукативна емисија. Во секоја емисија учиме по нешто, така да, ако ништо друго, ќе научам нешто. Ама би сакала барем уште две емисии да одам понатаму. Не ми е сеедно што сум во елиминација, не ми беше замисла да бидам тука уште веднаш, али тоа нема да ме запре и ќе продолжам понатаму, не се откажувам. Мислам, предност, тука сме сите. Може еден или двајца одат помладите генерации, ние постарите, тука сме. Постарите генерации, со готвењето. Владее тишина. Фокусирани сме. Фокусирани сте. Ја разбирам дека на никој не му се оди дома. Тоа не знам дали Али дајте малце, насмеете се, супер оди, малце да видам насмевки. Ана, така? Јас сум секогаш насмеана. Да одиме дома, да одиме со стил, така? Дали ќе си одам или не, со насмевка ќе си одам. Тоа сакам да го видам, тоа е духот, браво. Сакаш и услуга да ми направиш? Не услуга, не можам услуга да ти направам. Можам само професионално да ти помогнам, ти следуваат две прашања, повели. Професионално, малце вода. Вода? Ајде, Злате, малце вода. Е, има, е, имаш супер, браво. Асистенција, тимска игра, тимска игра, Ратка. Така е. Професионално помош. Не знам која ти е идејата, ама зрното е варено. Значи, опа, ти се свиѓа, Жане. Жане покажува веќе полн потенцијал. Ми се допаѓа и сервирањето. Што го планираш? Помина 18 минути. Имате дегустациони лажички, пробувајте цело време, пробувајте, ве молам. Некако нервозно ми делуваш. Нема потреба. Мислам дека тоа не ви е баш паметна идеја така да го процедите. Земете поголем сат од долу, не е паметна идеја така да го седите. Техничко прашање, дали го можам на Не. Не може тоа на тоа, стај си го у тенџерче. Тоа не е за тоа предвидено, бидејќи нема инокс, за индукција. Тој инокс е магнетен. Тавите го имаат, овие садови го немаат, значи. Јас се гледам за понатака во оваа емисија, така да јас сум јак оптимистички гледам и така да мислам дека ќе идеме понатака, ќе дадам сѐ од себе за да идеме понатака. Па мислам дека ќе ја поминам. Мислам. Го пржи чоколадото? Со малце путер. Да се растопи. Внимавај само со толку енергично мешање го крши зрното. Виж, малку делува како искршено. Полека. Исклучи, остави и дај му време. Сува карамела? Ќе пробам, не знам дали ќе успеам. Ќе се обидам. Сува карамела. Треба да ја вака. Очите во неа. Да. Имам време, во секој случај. Во оваа емисија имаме постари и помлади членови. Младите ја носат онаа доза на свежина, некои експерименти, да речам, не знам, нешто ново носат, а постарите ја носат традицијата со себе, па така да, можеби искуството ќе си го направи своето. Ја мислам дека искуството ќе биде тоа доминантното. Натпреварувачи, ви преостануваат последните 5 минути. Потпуново? Да, пробам се. Имам време. Има време. Како е тука? Не е добро. Не е според план. Не е според план, ама ќе Ќе се оправиме. Дали преземаш нешто? Епа, менуваш тактика или? Едино побрзо да ми се стопи чоколадата, ми е мус од чоколадата. Има време да пробам уште едно. Па не е лошо. Треба да го остави во водата да стои, да се стопи. Што и правиш сега? Да излезам во вода. Не? Не, ќе ми се расипе со килче. Ајде, со џокер. Зашто да ја излагаш во вода? Користам џокер. Ако излагаш во вода, прво ќе добиеш ефект на инстант лава, значи ќе почне сето тоа да ти прска, може да се повредиш. И ја користам џокер. Второ, што сакаш да постигнеш? Дали сакаш карамелата да ти биде крцкава? Крцкава. Тогаш истурија на пекарска хартија сега. Злате, помогни малце, Ратка искористи џокер, дај малце пекарска хартија, ливче. И ќе се олади на пекарската хартија и после можеш да си ја кршиш. Ја користам џокер. Немој во вода никако. Добро. Повели, особено. Фала. Не ми се стопи чоколадото. Вака сега, овде имаш загорено чоколадо. Да, гледам. Фрли го веднаш, не можеш да го спасиш ова. Шеќерите у чоколадото се више изгорени, чоколадото е распаднато, значи емулзијата е скршена. Добро. Чоколадото се топли на ниска температура, мислам се, извини, се растопува на нежна температура. Ова ти е загорено. Осеќам. Да, не можеш да го вратиш. Ќе измислам. Имаш 4 минути, не брзај. Ете така, на пекарска хартија. Тоа. Фала многу за советот. Уште еднаш ќе прашам дали би ни сервирале нешто што не е јадливо? Едно прашање, нека биде, извлечете поука. Да видиме дали ќе се олади оваа карамела. Лади ја малце со крпата. Тоа време ќе се распремам. Значи, извинувај. Внимавајте, белото чоколадо е полно со шеќер и може брзо да загори. Топењето на бело чоколадо не е баш пожелно на високи температури. Белото чоколадо е речиси 60% шеќер. Какао путер има околу 10 до 20%. Ја немам купено бело чоколадо и баш да затоа. Супер, ете, научи нешто. Тоа што ми се случи. Само гледа, не си одиш дома ради тоа. Ако е потребно и оди без тоа, подобро. Имате уште 2 минути. Имаш време малку да обрнеш и на чистотата на станицата малку да средиш. Уште минута и пол останува. Дали може да ми се стопи карамелата од топлината на светлијачот? Ќе видиме. Последни 20 секунди. Ете така. Фала на помошта. Чистење станици, сервирање. Тоа во кујна значи. 10, 9, Дадеме некој си 10 денари кило. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и оставај, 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 оставај. Guilty. Сутлијаши, 2, 3, 4, 4. Џокер, искористи. Пет сутлијаши. Пет сутлијаши. Аплауз. Нека победи најдобриот. Одиме на дегустација. Дојдовме до финалниот дел. Лука, Лилјана, Ратка, повелете. Лука, пристапите, молам. Денеска припремив сутлијаши со вкус на ванила и бело чоколадо, настрана сезонско овошје и јагоди со рендано бело чоколадо и миндали. Како го спремаше, објасни накратко. Прво го варев оризот во вода, потоа додадов млеко, додека не се згусна, па додадов путер, бело чоколадо и ванила. Дали имаше претходно измерено течност во сооднос со ориз? Да, или 250 милилитра вода на 100 грама ориз и 200 милилитра млеко. Колку може оризот да прими максимум вода? Па, мислам дека беше 3, наспрема 3, да. Тоа е кога ќе правиме пилав стил на ориз, кога ќе треба целата вода да ја упие оризот. Да. Тоа е максимално. 1 спрема 2 е нешто најчесто домаќинките што готват. Кога се готви сутлијаш, сакаме да имаме и остаток. Затоа ставив 2,5. 1 спрема 2,5. 2,5 не е според мене доволно. Ќе пробаме. Зошто се мачеше со чоколадото, дали знаеш? Кои се двете компоненти што чоколадото се најголеми непријатели на чоколадото? Па порано имам топено чоколадо. Што чоколадото највише би требало да внимаваме да не дојде во допир со? Со многу топлина. Второ? И не знам. Вода. Вода. Така. Јас не те видов, меѓутоа Злати ми кажа дека си додал ванила есенција, Да, тоа ми беше. што има голем дел вода. Е, сега, тука имаме три можности да го извадиме чоколадото од таа ситуација, да знаеш за во иднина. Една можност е да додадеме уште чоколадо, за да оптимизираме да има минимум вода. Втора опција е да додадеме крем за матење, овој што го викаме павлака, крем за готвење. И трета опција е да додадеме уште вода, за да го надминеме оној 20% вода во однос на чоколадо, каде што шеќерите прават инверт на една фаза и се конвертираат во сируп и ќе добие чоколаден сируп. Значи, да знаеш за во иднина. Исто така, внимавај со белото чоколадо, има голем процент на шеќер и не комплицирај, да пробаме да видиме сутлијашот. Преварен. Нема. Земи малку, пробај го. Пробај го ти своето сутлијаш. Мене ми е убав. Што ќе кажеш вака прв впечаток, дали има онака карактер, дали е на текстура добар, дали е на вкус добар? Мене лично вкус ми се свиѓа, повеќе ми е на ванила и на бело чоколадо. Тоа ми беше и целта. Не ми е многу благ, не ќе многу шеќер да ставам. Тоа е единственото што е. Сакав повеќе да е лајт некоја верзија со ванила и бело чоколадо. Ванилата ти, ако премногу ја нагласуваш, во сутлијашот толку не е нагласена, повеќе зазема став чоколадата. И искрено мене ми смета што е преварен и зрното е искршено, не е во целост. Иако е некогаш преварен, а зрното цело, тогаш е веќе друго. Тука е и преварен и искршено е зрното. Ти благодарим. Идејата со чоколадото денес ми беше да ги потопам јагодите и бадемите со чоколадо и да ги сервирам врз сутлијашот, али не успеав. Мислам дека текстурата на сутљач мене лично не ми беше нешто, беше ми океј, не ми беше нешто посебно, ни па нешто лошо, но сепак судиите одлучуваат и они го имаат главниот збор. Лилијана, повеле. Повелете. Накратко, како вие го спремивте вашиот сутлијаш? Најпрвин со вода. Ставив во тенџере, водата зовре и сутлијачот го промешав неколку пати да омекне. Малку солца ставам по старински, од мајка ми тоа останало. Малку само солца на врв и чекав малку да омекне. Потоа ставав млеко постепено и го мешав цело време додека да добие една густина. Почна да се вари, гледам дека се вари и додадов уште малку шеќер. Тоа ми беше некаде пред крај. И ванила за, така, за вкус. И чоколатце, три коцкици. Три коцкици на крај. Белото чоколадо е многу благо, меѓутоа три. Дали, Лиле, те прашав неколку пати, ќе ни сервираш нешто што не се јаде? Во тањирот. А не знам што да сервирам. Ми се допаѓа јагодата, меѓутоа, дали можеше ова да го тргнеш? Чисто за декорација, не за јадење. Ама дали би можело ова да биде декорација? Па не се. Не, те прашувам. Интересно. Така, нели? Јагодка сервираш. Исто е. Може пола јагодка да си. Концептот да ни сервираш гранка, мислам, или лист, или било што што е нејадлив, и мелницава бибер Во право сте. е исто као концепт. Мене ми дојде така интересно. Сутлијашот е сув. Очекував малку по-кремаст, доминира ориз, ова е како пилав со млеко. Пилав со млеко. Пилав со млеко. Не гледаме сутлијаш, не гледаме таа млечна маса што исто би требало да биде со однос. Подобро ти е зачинот од на лука. Подобро е, мислам, да речеме, повеќе има карактер на вкус, варене на граница, во ред е. Декорацијата, внимавај следен пат, те молам, све што е во тањирот да биде јадливо, баш како и оваа јагода. Океј? Молим те, тоа е нешто што и ве прашав два пати и повторно. Инаку оризот е варен. Варен е на граница. На сама граница е? Сама. Затоа што немав што друго декорација. Ореви, бадеми не сакам со ова, меѓутоа. Помалку е повеќе во некој случај, освен да ни ставиш нешто што тотално штрчи. Ти благодариме. Фала, Лиле. Јас денес направив сутлијаш по рецепта на комисијата. Бев задоволна од целиот процес на варењето, на самиот ориз, на самиот состав, млеко, се по ред, шеќер, по ред, мислам, додавав, така да дојдов до една граница на омекнат ориз. Меѓутоа, комисијата бараше да биде рецептот по нивно, да се направи сутлијашот, да биде и сочен, и варен, и на крај, да ви кажам дека ми остана малку млекце, а не сватив во еден момент од возбуда дека тоа млекце ќе ми го направеше посочно. Самата комисија рече дека е варено на граница, значи толку. Ако го ставев млекцето на самото решо, температурата беше на 2. Се исплашив да не ми загори, само млеко. А можеби ќе беше подобро и водичка и млекце и ќе добиев една свежина, така мекоќа на самиот сутлијаш. Одиме Ратка. Ратка, повели. Повикавте пријател и ни донесовте добра декорација со карамела. Искористив џокер и благодарам за тоа. Првиот обид за оваа декорација неуспешен беше, благодарение на вас добив нешто солидно. Сутлијашот како го спремивте? Баба ми викаше дека на една мерка ориз треба да додадеме пет мерки течност. Тоа и го спомнав, мислам дека во една момент, дека оризот отприлика 5 до 6 од својот волумен, мислам од својата тежина, може да биде течноста, каде што пак на крај ќе остане таа, оризот ќе биде варен, меѓутоа ќе ни остане онаа кремаста млечна маса која што е исто битна за да ни даде добар сооднос. 1 со 5 е сутлијаш, па или 1 со 6, зависно од оризот. Да, овој пат го варев само со вода и со шеќер и при крајот додадов млеко. И додадов и ванила како зачин во самото варење и декорирав со карамелизиран шеќер. Мене ми се допаѓа. Најдобар до сега. Секоја чест. Фала ви. Околу декорирањето, што не побарав помош, уште првиот пат кога ја спремав карамелата од шеќер. Требаше да прашам уште првиот пат. Така ќе има повеќе време за да си средам станицата. Мислам дека тоа ми беше грешката. Околу самиот сутлијаш, мислам дека ми беше добар. Одев по рецепт на баба ми, еден дел ориз со пет дела течност. Мислам дека ми беше добар и мислам дека добри оценки добив од судиите. Можеби и најдобар. Се извлеков од минатиот пат кога бев најлоша. Повели Снежана. Снежана, повелете. Го тргна сега, откако ја судевме Лили, или претходно? Кога ми рековте вие, дали оде, дали има нешто што не се јаде, ја па тоа го фатив. Готово. Да пробаме. Најпрво тешко ми е да зацрпам, значи многу се стегнал, значи пак ни фали кремавост, премногу ориз, премалку течност. Италијаните би биле среќни со овој ориз. Меѓутоа, напоменавме, нашиот традиционален мора да е добро варен. Не преварен и уништено зрното како кај Лука, туку добро варен, да речеме, како кај Ратка. Земи малку, пробајте, молам. Ова е чисто лажиче. Земи малку, пробај. Ми се допаѓа ова што си го направила со малините. И кажи ми искрено дали е варен оризот. Фали малку, што некој се. Нели? Да. Фали малце крцка. Да, да. Па и затоа се стегнал, продолжил да се вари во тањерот и се стегнал, ја испил цела течност, млитаво би искористил. Нема карактер некој посебен. Искрено, многу повеќе очекував од твојот сутлијаш, да бидам искрен. Ова што го направи како декорација ми се допаѓа, што е на страна, оди добро, се се вклопува и со млекото и со бадемот и бело чоколадо, ова ли бело чоколадо или? Бело. Да. Океј, ти благодариме, Жане. Денес требаше уште некоја секунда да се повари оризот, му фалеше по мое, значи уште 50 грама млеко да му додадев, мислам дека ќе беше супер. Но мислејќи дека е доволно, така да излезе дека уште за малце не беше недобар. Млеко му фалеше уште 50 грама по мое. По моја претпоставка, кој што сум готвила до сега. Денеска малце го избрзав, така да испадна. И, нели, потоа, кога ќе го извадиш оризот, он пие, тие пие течности, така да испадна малце поцврст. Јас, по мое, дома повеќе го варам само со вода, не употребувам млеко. И на крај, Ана. Сега па. Повелете. Денеска сѐ што можеше да тргне наопаку, тргна. Идејата ја имав, на реализацијата мислам дека паднав. Чашава од која што пијам вода више цел ден е почиста од твојата чаша. Да, тоа го сфатив затоа што кога имав остатоци дека сервирав, поминав со салфетка, меѓутоа парејата се залепи. После веќе не можев да го исчистам. Тоа искрено нас не загрижува. Ние само до нас стигна нечиста чаша. Тоа единствено скратиме, продолжи со коментар за оризот, бидејќи искрено. Оризот го ставив во завриена вода, потоа му додав млеко. Зошто во завриена? Аха, добро, во завриена. Да, чекав водата да се направи, додадов ориз, додадов млеко, додадов сол, што најдов помешано со црвено вино, затоа што имам запамтено дека секогаш во благо се става сол, а во солено благо за интензитет. Спомнав вино нешто, слушнав? Сол со црвено вино најдов меѓу зачините. Добро. Ставив. Црвено вино и сутлијаш. Тоа сакав да го поврзам со малината. Стој, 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 полека, полека. Мислев дека не може полошо од ова. Ама, очигледно. Секогаш може полошо. Очигледно оди му добро. Ајде, ајде, ме интересира, љубопитен сум. Малце кора од лимон и мускатно оровче. Потоа ги направив малините со шеќер, ги на тава. Требаше да биде ред ориз, ред малина, ред ориз, се така до горе. Не ми стигна смесата. Направив грешка и со чоколадото, заборавив дека требаше на пареа. И после под притисок ради времето уклучив ринглата појако, па после вие кажавте дека не треба на појако. Чоколадот се топи на 32, 3 степени. Темперирање е четири фази процес, кој што првин го растопувате, па го дигате до една температура, па го дигате до уште една температура, па го ладите до една температура. Значи, темперирање е нешто што не треба сега, само треба внимавате сега чоколадото да не прими вода, бидејќи само 3 милилитри вода се доволни за 100 грама чоколадо веднаш да ви коагулира, едноставно шеќерите внатре не го ја сакаат водата и комплетно се менува структурата. Му објаснив и на Лука што може да превземете у тој момент. Имате три можности. Меѓутоа, овде имаме поголема катастрофа од тоа се што наведе. И би те замолил да ни кажеш искрено дали ова би го принела Никогаш не. на пријатели Не, не, не. кога доаѓаат кај тебе на ручек. Не, меѓутоа, искрено, притисокот си го направи Ова е кулинарски натпревар. Грешки, обидувајќи се да се спасам, се закопував повеќе, така да сме живи и здрави. Не сакам тоа да го чујам, да сме живи и здрави. Не ме задоволува, сите сме овде дојдени да видиме нешто, да видиме напредок. Отидовме три чекори напред, се вративме пет чекори назад со тебе. Те молам, разбери го натпреваров сериозно. Ти благодарам, накратко ќе ви соопштиме резултатите. Денеска направив многу грешки во предизвикот. Се обидував како што сум свесна дека ги правам да ги коригирам. Некои успеав, некои не. Една грешка што успеав да ја поправам е чоколадото, отпосле ми текна дека на пареа се растопува. Среќа има време да го направам тоа. Меѓутоа, денеска, за жал, неколку грешки се изнаредија и немав време ниту капацитет, искрено, умствен да ги поправам сите. Притисокот и тремата си го направи своето. Немаме место што друго да одлучиме. Ана, им ги скрати маките и неизвесноста и времето на твоите колеги натпреварувачи. Повели, накратко би сакал да ти кажам следно. Да направиш добра храна и лоша храна одзема исто време. Само тоа што разликува добрата храна од лошата храна е љубовта, вниманието и да не те фати паника. Тоа што ти викаш, мене ми е сеедно и така натаму и така натаму, тоа не сакам да го видиме од сега па натаму. Сакам да видам од вас цврста посветеност. Наградата е доволно добра за да видиме најдоброто од вашите раце. Океј? Денес знаеш дека еден си оди дома. Спремна сум ако треба. Тоа не ми се свиѓа што си спремна. Па, искрено, малце ова ме потишти, стварно беше хаотично, ама и ми дава исто време на и потек. Меѓутоа, ние ако би се откажувале на секој наш неуспех, ја, Златко, Димитар, кој се помина тука, Благоја, што е повеќе од 40 години во нашата професија, ако при секој негов неуспех, он би рекол: „Добро, спремен сум да си одам дома“, и ова, не би бил денеска тука со нас и не би бил ваш ментор. Значи, сакам да видам да се спремиш да си одиш дома, ама не денес. Име на рецептот, па, chaotic good. Има една скала на карактерни особини и јас лично припаѓам во таа, односно хаотично, меѓутоа добро, знае да биде малце хаотично, да биде неред, и со доцнење, и со предизвици, меѓутоа секогаш сум добра, односно со добри квалитети, само и хаосот сигурно сум со мене. Така да, ако треба да му давам име на тоа денеска што се случи, chaotic good. Благодарам. Имаш среќа што Александра, поради оправдани причини, се откажа денеска од шоуто. Те спаси ѕвончето. Остануваш во шоуто. Аплауз, Ана. Денеска успеав да се спасам, имав среќа. Ми се допадна тоа Филип што кажа дека го видел потенцијалот во мене и верувам дека е така, само треба повеќе да го истакнам. Јас сум позитивна и насмеана, меѓутоа тоа не значи дека јас не го сваќам ова сериозно. Јас си го сваќам сериозно, фокусирана сум, си имам и трема внатрешна, се обидувам да ја прикријам таа со насмевка. Така да не значи само дека ако сум насмеана, дека не го сваќам ова сериозно, напротив. И повеќе би се фокусирала кон тоа. За вас би рекол следново. Од сега па натаму почнуваме една сериозна фаза. Сакам да видам посветеност, не сакам да видам да го разбирате секој предизвик као шала. Нормално и ќе се нашалиме. Меѓутоа, кога пред вас ќе видам супер љубов во тањирите, па макар и технички да се погрешни. Тоа можам да го разберам. Меѓутоа, ноншалантност не ме интересира, не сакам да. И нашето време, и времето на сите колеги, значи, не го почитувате. Кога ќе речеме стоп, од сега 35 минути, значат 35 минути. Ги тргате рацете од работните маси и не допирате ништо повеќе. Така е, дали, не, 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 од сега па натаму тоа ќе биде најстрого правило. Кој што ќе ја допре масата после изминатото време, автоматска дисквалификација. Се на се, искрено, Злато, очекував подобри сутлијаши. Искрено и јас малку се разочарав, очекував повеќе. Дали имавте притисок? Дали не бевте спремни за ваков предизвик? Дали можеби повторно мала количина на сутлијаш е тешко да се направи и тоа го земам во обзир. Се надевам дека многу научивте од овој предизвик. Лука? Да. Ратка? Сите учиме, во секоја емисија учиме по нешто ново. Од мене толку, оставам Злате да ако има нешто да додаде. Се надевам само ќе извлечете добра поука за во наредни епизоди. Повеќе внимание, помалку трема, имате доволно време, за што и да треба. Имате две прашања, ние сме тука, Ратка тоа денес го докажа. Фала ви на И мислам дека тоа е тоа. Фала ви уште еднаш. Ви благодарам и вас. За вас, фала ви. Идејата за декорацијата со карамелизиран шеќер ми дојде во моментот. Ќе не го додав целиот шеќер во сутлијачот, имав малку повеќе шеќер, па оттаму дојде целата идеја да го карамелизирам шеќерот. Околу декорациите, можеби да, не знам, можеби треба малку повеќе да поработам на вкусовите. Декорирањето ми е добра страна, треба да поработам на вкусовите. Дефинитивно. Пред да почнем идејата со чоколадата, во главата имав идеја да карамелизирам бадеми, но се откажав од таа идеја, бидејќи мислев дека ќе ми треба, дека ќе ми е потребно многу време, па затоа пробав со чоколадата. Доколку би се вратил назад, би првично одел со оригиналната идеја. Првата елиминациона емисија готова. Скршивме мраз, помина и елиминационата. Искрено да ти кажам, не ја замислував вака елиминационата. Јас малку се разочарав со оризот, но Па ја очекував посигурна верзија на сутлијаши, особено од Џани и од Лиле, да ни донесат нешто што секојдневно го прават. Меѓутоа, валјда и ние може да ги насочивме малце во некои комплицирани димензии, кај што не требаше многу, им кажав во еден момент, не комплицирајте. Али највише ме разочара Ана што така лесно беше спремна да си замине. Искрено, пола би прифатил, пола не, иако прв пат готви сутлијаш, исто и за Лука важи, но се надевам дека јаделе во доволни количини до сега. Не, кај нас она, кај Ана беше малку, како да кажам, катастрофа во која што изгубила волја да ја поправи, а се друго, освен онаа замаглена чаша на која што имаше какао путер и што све не, ќе беше подобро. Само да сменела тањир што е минута, можда ќе ја донесеш и во безбедна зона во златната средина. Како и да е, Да се надевам дека извлекоа доволна полука. Одиме понатаму сите. Јас мислам дека ни останува да ги поздравим гледачите. Така е. Да кажеме дека од наредно не очекуваат нови предизвици. Многу интересни авантури, така не само кулинарски. И следете не. На Телма.